Појавата на нови ризици ја зголемува и потребата од осигурување на граѓаните. Во последно време, сѐ позачестени се кибернетските или сајбер ризиците. Ние сите дома имаме компјутери, таблети, мобилни телефони, сите сме приклучени на интернет. Меѓутоа, сѐ уште не сме свесни колку потенцијалните сајбер ризици може да имаат непосакана финансиска загуба, доколку вие се соочите со еден таков кибернетски напад. Може да имате провала на вашата тековна сметка, значи директно вашата банкарска сметка може да бидат нападнати и украдени вашите пари. И сега веќе постои осигурување против таквите ризици. Во Македонија сѐ уште ги нема продуктите за осигурување против сајбер ризици, но се очекува осигурителните компании кои работат во државава во текот на годинава да ги стават во нивните пакет услуги. Сега веќе друштвата за осигурување очекуваме дека оваа година ќе ги понудат и првите такви продукти од сајбер ризици, бидејќи овие европски осигурителни групации кои што веќе се присутни во Македонија, во нивните матични земји веќе ги промовираат тие продукти. Осигурителниот пазар во Македонија во последните години бележи континуиран раст. Раст е забележан и во делот на животното и неживотното осигурување. Друштвата кои работат на македонскиот пазар остваруваат висока стапка на раст на бруто полисираната премија, раст на вкупната актива, остваруваат солидни финансиски резултати, стабилни се и има доволно финансиски средства за исплата на обврските. Се очекува раст и понатаму со оглед на појавата на нови ризици.